Вечер, почитувани. Време е за дебата на регионалната О2 телевизија. Од општините кои што ги покрива регионалната телевизија О2 ги видовме соочувањата или кандидатите за градоначалници на општина Охрид. Ги видовме кандидатите за градоначалници на општина Вевчани, поточно ги представија своите програми, а вечерва ќе дискутираме или дебатираме со делот кандидатите за општина Деберца. Ќе ни ги соопштат своите изборни програми независниот кандидат за општина Деберца, доктор Јадранка Бибан, и кандидатот за градоначалник на општина Деберца, Зоран Јогачевски, кој што е кандидатот СДСМ. Тука морам да напоменам дека регионалната телевизија О2 навремено исконтактира и со третиот кандидат, кој што е за кандидат за градоначалник или за втор мандат за општина Деберца од ВМРО-ДПМНЕ, актуелниот градоначалник Игор Трајковски, но до овој момент, додека беше закажано ова дебатна емисија на регионалната телевизија О2, не добивме одговор зошто не присуствува во нашето студио. Токму поради тоа имаме едно столче, ние се уште го очекуваме, доколку во текот на емисијата пристигне Трајковски, ке ни се приклучи нова дебата. А сега, добро вечер и добре дојде. Велам да ние кандидати кои што се одзваа на поканата на регионалната О2 телевизија. Уште еднаш, тука ни е Ногачевски, кандидат за градоначалникот СДСМ. Добро вечер, добре дојдовте. Добро вечер и добре ме најдов. Поздрав до граѓаните и на Деберца и до целиот аудиториум кој ја следи О2 телевизија. Само сакам да додадам една работа, дека јас сум кандидат за градоначалник од коалицијата Живот во Македонија за сите, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Така, благодарам. И независниот кандидат за општина Деберца, тоа ни е доктор Јадранка Бибан. Добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер, добро ве најдов. Да поздравам исто така аудиториумот и се надевам дека ќе имаме ова конструктивна дебата. Така. Или представување на вашите изборни програми. Так. Јас генерално на сите оние кои што гостувале кај нас или ги представувале своите програми, исто да го кажувам, значи и денеска ќе го соопштам тоа дека нема да ве прекинувам, нема да ви го ускратам правото и можноста да се доискажете, а се разбира секако дека имате можност за реплика еден на друг спрема она што ќе биде кажано. Така да имате можност и прилика да ги соопштите вашите изборни програми, но најпрво би сакала вообичаено и прво прашање ми е, знам дека потпишавте кодекс за фер изборна кампања и за фер избори како кандидати за градоначалници. Како ви изгледа досега кампањата и дали според вас е спремно на што го потпишавте или може би има некои промени? Еве, јас ќе почнам. Да, ние потпишавме пред самиот почеток на изборната кампања, пред представниците на Обштинската изборна комисија, Кодекс за фер и демократска кампања. Доктор Бибан, тоа што од правдани причини не беше, кодексот го потпишав јас заедно со актуелниот градоначалник. И прво морам да кажам само едно како забелешка, дека искрено жалам што нашиот трет против кандидат и актуелен градоначалник на Обштина Деберца не се појави на дебатава, бидејќи ќе беше корисно тука да се појави, да продебатираме и за досегашните локални политики, меѓутоа и за понатамошната визија на Обштина Деберца. Ова е дотолку повеќе, затоа што ако имаме во предвид дека пред 4 години токму Трајковски јасно и гласно од поранешиот градоначалник на Обштината Тојаш Којчиновски бараше ТВ дебати. Меѓутоа, тоа е то. Мислам дека кампањата, барем со доктор Јадранка, ја водиме на едно завидно нино, фери ниво, фер и коректно. Ние имаме и на една друга телевизија, една аргументирана, фер дебата. Од Трајковски можам да се пожалам, меѓутоа, еде, бидејќи не е тука присутен, да, не сакам многу и да не влегувам во тие работи. Не можеме ништо да зборуваме, затоа што господинот не е тука, така, сосема, инако ќе беше доколку беше тука, да, и можеше да си го каже својот став. Да. Доктор, ке повелете. Јас кажа и мојот против кандидат. Малку ви е интересен тој збор против кандидат, меѓутоа ете така. Значи, не го потпишав кодексот, заради тоа што имав приватни оправдани причини. И не можев тој ден да бидам присутна во Општина Белчишта на потпишувањето, меѓутоа истиот ден, вечерта, се огласив на социјалните мрежи, каде што напишав, вие го немате мојот подпис, меѓутоа го имате мојот збор.
за гаранција дека во текот на целата кампања моја вистинска преокупација ќе биде посочување на моите, на целите на мојата програма и секако ги ценам и предлозите на другите кандидати во однос на тоа што значи како нивни предлог, што значи унапредување на општината, животот во општината и така натаму. Така да тој концепт на водење на кампања, јас не одстапувам од тоа, со оглед на тоа што луѓето и ме познаваат наназад, може би повеќе од десетина години, што е она што јас препорачувам, за што се залагам и на кој начин тоа го посочувам на моите на гледачите, на следбениците, на пациентите и така натаму. Така да мислам дека тоа беше сосема доволно. И еве до овој ден, при крај на кампањата, ние навистина покажавме дека може на еден поинаков начин да се води кампања меѓу кандидати за една таква функција, начин кој што одговара на правилата на едно хумано општество на 21 век и треба веќе луѓето, поготово овде на овие балкански простори, да напредуваат многу повеќе во однос на меѓусебната соработка, усогласување на своите креативни програми и тоа не само луѓето од кои што да кажам припаѓаат со членство на некоја од политичките партии, туку целото граѓанство, сите жители мора да се вклучат во остварување на проекти важни за целата заедница, поготово кога се работи за локални избори. Така, вашата кампања мора да признаеме дека е многу специфична, некако чинам дека за прв пат во Македонија ваква кампања гледаме, позитивна може да се каже. Некако сме навикнати колку да се зборува дека ќе биде позитивна, сепак има некои сопки помеѓу против кандидатите, но од оно што го забележав за вас, некако е позитивна во смисла сакајте се, ширите позитивна енергија, немој да критикувате, за здравието се зборува, значи се одлучивте на ваков тип на кампања. Дури имате еден слоган, немојте да гласате за мене, се пријавив исклучиво да ви кажам за здравието, нели така беше? Тоа е моје животно мото. Јас се живеам по тие правила. И сакам во средината каде што живам, каде работам, каде се движам, сакам да почувствувам една таква повратна енергија. Човек убаво се чувствува кога шири љубов и кога добива љубов, нели? Разбирање и така натаму. Јас не велам дека луѓето не треба и да се подскараат и конфликтните ситуации. Тоа е дел од животот. Ние, луѓето, заради тоа имаме ваков начин на комуникација и се организираме во обштествена заедница, каде што ќе можеме да ги разменуваме нашите идеи, концепти на живот и така натаму. Но тоа не значи дека ние секогаш треба во се да се согласуваме. Спротивностите го движат светот напред, ама тие несогласувања не треба да бидат погубни за заедницата, туку тоа треба да биде начин на разбирање и затоа јас сакав да им посочам на луѓето. Не ми е мене главната поента јас да станам градоначалник. Апсолутно. Туку сакам да и понудам на заедницата каде што живеам еден концепт на соживот, каде што луѓето ќе се разбираат меѓу себе, ќе шират љубов и разбирање, конфликтите ќе ги решаваат на начин кој што доликува на човек од 21-виот век. Јас немам никаков против концепт на кандидатите кои што се кандидирани за градоначалници, еве конкретно во општина Деврца. Туку напротив, јас уште и на почеток на кампањата ги повикав да седнеме пред да почне кампањата, да се подружиме ние меѓу себе, да видиме кој што предлага и така натаму, она што предходно не било, било недоразбирање, може би тука ќе се разреши. И немав можност тоа да го направам, еве сега со Зоран, јас не одам сега со господин и другар, со Зоран, нели? Се видовме, сега скоро се видовме. Ама ќе се гледаме, ние таму живееме, таму функционираме и така натаму, нема врска кој ќе биде градоначалник. Најдобрите работи, најдобрите идеи ќе бидат реализирани. Така. Јас сакам само да се надоврзам на ова работа. Еве, доктор Јадранка Бибан доаѓа како независен кандидат. Јас доаѓам како кандидат на коалиција и политички партии. Меѓутоа, граѓаните добро знаат и ме познаваат дека јас сум слободоумен пред се граѓанин. Никогаш не сум бил заложен на партиски догми. Овој пат се кандидирам за градоначалник на општината
и утре, односто после 15-ти, ако граѓаните се одлучат и ми ја дадат довербата, тоа ќе биде голема чест за мене, меѓутоа многу и голема одговорност и многу обврски. Јас се откажувам, јавно се откажувам, односто и по дефолт ми престануваат сите партиски функции и сакам во наредните 4 години, независно од тоа кој ми дал подршка. Кој дал подршка, некој не дал подршка, секој си има одредени политички определби, одредени видувања на нештата во Девојца, ќе бидам градоначалник подеднакво за сите граѓани, без оглед на нивната национална, без оглед на нивната религиозна и без оглед на нивната партиска определба. Така. Е сега, прашање кое што чинам дека треба најмногу да се разговара во моментов, а станува збор за Дебарца, тоа е депонијата која што се најавуваше дека ќе се гради токму во општина Дебарца. Сите ние се залагаме за здрава животна средина. Така и за едно сливно подрече станува збор. Вашите ставови, дали може да ги чуеме во врска со депонијата? Нашите ставови досега се презентирани. Доктор Јадранка тука е дел од едно координативно тело. Јас можам да кажам за себе, односно веќе и по медиумите сум ги пласирал и моите размисли, и размислите, да речем, и на коалицијата која представам, и во крајен случај на граѓаните на Дебарца. Точно има идеја, односно се работи за еден поширок проект, тоа е проект за воспоставување на интегриран систем за управување со отпад во Југозападниот Плански регион. И тоа не е една идеја од сега, имало такви идеи порано. Нормално, тоа е проблем, сериозен проблем на ниво на Македонија, кој што треба да се решава. И согласно Законот за управување со отпад, решението е да се решава на регионален начин. Е, сега, преку Советот, односто преку Западниот Плански регион, преку Советот на Западниот Плански регион, се тера тој проект, изработена е на физибилити студија, во која студија е посочено, меѓу другото, се посочени повеќе локации каде би требала таа, што ја велат тие постројки за управување со отпад, да биде лоцирана. И дека најпогодно место се во наводници, да го кажам, тоа е посочено меѓу 12 на локации, има и локации во Кичевско, е Годивското поле. Ние јасно, и мојот став и реков и на граѓаните, а тоа го преточиме и Советот на Обштината го преточи преку една одлука, па и подосни преку одлука за референдум, сме против изграба на таква регионална депонија во Дебарца, затоа што јас обично билувам да кажам дека Дебарца е величествен споменик на слободата, ама Дебарца е и величествен споменик на природата. Дебарца е на најчистата, најздравата животна средина, еколошки недопрена, незагадена, чиста средина, суи генери со нашо би рекло, вона наистина автентична и оригинерна форма, споменик е на природата. Тоа е едно, да речам, тие причини. Втората причина, што исто така е многу важна, знаеме дека подрачето на Обштина Дебарца спаѓа во сливот на Охридското езеро, сите подземни и надземни води течат према Охридското езеро и создавањето и изградбата на една таква депонија веќе представува сериозна и директна закана за Охридското езеро, кое, знаеме сите, е светско природно наследство, заштитено од страна на УНЕСКО. И на крајот, не помалку битно, во Дебарца, ако гледаме од сите општини 9 кои што се во Западниот Плански регион, најмалку отпад се создава и навистина е неприфатливо, недозволиво. Таму каде што не се создава отпадот, таму вие да го носите отпадот. Ние сме за решавање на проблемот на интегриран начин, она како што треба во Југозападен Плански регион, меѓутоа, нема да дозволиме, затоа што тоа е аргументирано, во Дебарца да биде лоцирана регионалната депонија. Така, доктор Кивашиот став. Така, кога зборуваме за депонијата, јас можам да кажам дека тоа беше и една од главните причини зошто јас размислував и порано за кандидатура од овој тип и една ваква кампања. Меѓутоа, тоа беше и, да кажам, и директниот мотив да вистински се вклучам во кампања за како независен кандидат за градоначалник на Обштината. Знаете, јас сум по потекло од Годивје. И во моментот, значи, вие можеби ја пратите целата моја работа, гледалиштето знам дека повеќето ме познаваат,
Јас сум доктор кој што се бави со проект на интегративна медицина, значи лекување на хроничните болести со здрави животни навики и храна. И јас сум еден од повратниците во рурална средина. Не дека јас сум родена и сум живеела во рурална средина, меѓутоа моите родители, татко ми потекнува од Годивје, мајка ми потекнува од Врбјани. По 3-4 месеци моите лета во предшколската возраст сум ги поминувала таму, по 3 месеци во школска возраст, како студент, а исто така и сега како доктор сум многу интимно поврзана со корените, со моите фамилиарни корени, го познавам овој предел. И многу сум среќна што имам каде да ги практицирам моите здрави животни навики во мојата деварца. Кога слушнав дека во рамките на еден ваков проект е предвидено во Деврца да се изгради објектот на депонијата, самиот објект кој што ќе преработува отпад од југозападниот регион на Македонија, веднаш презедов активности, искрено да ви кажам и отворено, јас ги организирав луѓето од Деврца, поготово од Горна Деврца, меѓутоа имаше од сите местни заедници, од сите села и од Средна и од Долна Деврца, дојдоа во Годивје. И предходно направив консултација со еден од директно вклучените луѓе од Министерството во проектот. И ни објасна дека тоа ќе оди, дека тоа е веќе сега во втора фаза, ќе оди трета фаза, до 2020 треба тоа да проработи, така натаму. Ги организирав луѓето, им презентирав што и како тоа предвидува, и ги организирав како ние тоа можеме да аргументираме со надлежните институции да го стопираме проектот и тие да размислат за пренасочување или поинакво решавање на тој проблем. Оно што каже и Зоран, значи сите тие да не ги повторувам, значи сите аргументи кои што ги посочивме во сета таа програма која што изготвивме како координативно тело составено од представници на сите местни заедници, исто да додадам дека на местото каде што е предвидено да се гради депонијата има 7 археолошки наоѓалишта кои што се едно вистинско културно богатство за цела Македонија и за цел свет. Имате населба од периодот на неолит. Значи и врз тие ова наоѓалиште предвидено се направи депонија. Се организиравме со луѓето, не само што направивме една протестна манифестација, туку ние го изоравме полето. Таму каде што е предвидено да се прави депонија и се договоривме како жители на Деврца, дека ние тука ќе одгледуваме органска храна. И го насеавме. Сега тоа е насеано со пченица и рж. И тоа место, навистина, ние ќе го користиме за производство. Тоа се приватни парцели. И ние се договоривме дека никој нема да отстапи од приватноста врз парцелата и дека сите заедно тоа поле ќе го користиме за производство на органска храна и тоа ќе биде еден зачаток за целата општина за создавање на проекти за изготвување и спроведување на проекти за самоодрживост на општината од стопански гледано од стопански аспект. Значи, самоодрживи стопанства кои што ќе бидат во согласност со еколошките стандарди, во согласност со високите стандарди за чистота и самоодржување на една рурална средина. И тоа е главната поента на мојата програма, здравјето, значи здравјето кое што треба да ја даде слободата на луѓето и среќата да тие живеат на вистина еден хармоничен живот, живот во благосостојба и главните поенти, главниот извор за нивниот обстанок да биде земјата од која што живеат. Ете како се прави љубов меѓу луѓето и животната средина. Значи, толкава љубов, поврзана енергетска поврзаност помеѓу она што дава извор на живот, и животот кој што ние го живееме. Тоа е поентата на сите пораки кои што ги праќам повеќе од деценија наназад. Ако може само една реченица да додадам во овој контекст околу не само регионалната депонија, може би сега малу повеќе не анимира најавата за отворање на една таква регионална депонија. Меѓутоа, ние малу треба да видиме и самокритични, забораваме за помалку низ динамиката на животот, забораваме и на некои проблеми што сами си ги создаваме. Тоа се нелегалните депонии, што сами
мислам како граѓани на Дебарца. Дивите. Дивите депони што ги викаме, ги создаваме. Жално е сега ако поминиме покрај речното корито на Сатеска, покрај речните корита на другите реки тамо кои што се вливаат во Сатеска, па дури по бадините на убавите планини и шуми, на многу места ние ќе најдеме расфрлан отпад што сами сме го создале. Тука голем дел од вината јас носи актуелната локална власт и јавното комунално предпријатие, бидејќи само во неколку села го има организирано собирањето на отпадот, а во другите населени места, посебно во селата кои што се во Горна Дебрца, како што велиме ние, нема организирано собирање и управување со тој отпад и граѓаните го фрлаат на места каде што не треба. Значи, тука треба да се насочиме. Нула толеранција и за дивите депони. Самите прво да се вчистиме и Дебрца, а плюс, нормално, ќе се спротиставиме на она што некој сакал на брда ни го донесе. Значи, од оно што го чув досега и на едниот и на другиот кандидат, некако екологијата ви е високо ви стои во вашите так. Програми, да речам, изборните так. Програми. Така да се надеваме и дека ќе имате веќе добро размислени начини и план доколку станете градоначалник како да се реши проблемот еден како што веќе кажавте и со дивите депонии кои што ги има, но и со еве овој проблем кој што се наметна, уште еднаш ќе кажам, на кој што оштро се спротиставија сите жители на Дебарца, тоа е за изградба на депонија токму таму. Покрај депонијата, отпадот или екологијата, еве да речеме, каде ја гледате Дебарца во иднина, сметате ли дека може да се направат услови и можности за оние жители кои што се во моментов да останат тука, а и да се вратат оние кои што заминале? Има ли такви можности? Абсолютно. Дебарца има предуслови, има силни страни и треба да ги искористиме сите тие страни. Меѓутоа, акцето треба да оставиме на една подобрена, една развиена локална инфраструктура. Недозволиво е во 21. век села во Дебарца и било каде. Да нема здрава вода за пиење, да немаат исправна вода за пиење, да немаат системи за одведување на отпадни води. Недозволиво граѓаните и ден денес да газат по калгиви улици или по неосветлени улици. Тие проблеми во 21. век не треба да ги има. Тоа се, значи, прашања кои што треба да ги решаваме. Локалниот економски развој. Имаше неколку мегаломански ветувања од актуалниот градоначалник пред 4 години дека ете Дебарца ќе ја направи просперитетна економски. Не видовме ниту еден од тие проекти. Не видовме индустријска зона ветена, не ги видовме 8 винари во Мишејшта, рудникот со Стогово кој што требаше да се вработат 200 луѓе. Гледаме се повеќе, жално е тоа што гледаме како младите ни заминуваат, селата ни се испразнуваат, гледаме се поголем број на граѓани, домаќинства кои што живеат под прагот на сиромаштија или западнале во состојба на социјален ризик, или крајно компаративната преносна Дебарца е земјоделието, а гледаме незадоволни земјоделци кои мака мачат како да го продадат тоа што го произвели или го продаваат под производни цени. Немаме откупни центри. Значи, тука треба да се концентрираме на локалниот економски развој. Може би ние на крајот на криштата не можеме да бараме некоја индустријска зона, некоја индустрија. Меѓутоа, можеме да понудиме можности за заинтересирани инвеститори кои што би инвестирале барем во некои преработувачки капацитети, кои што би кои сировинската база би користеле директно од земјоделието. Функционираат неколку погончиња, мали, да речам, средни предпријатија, мали претежно предпријатија или трговски, да ги помогнеме или да ги субвенционираме на некој начин, да им дадеме фер шанса да излезат во бизнисот, значи да создадеме тука и подобра бизнис клима. Тука нормално треба и централната власт во делот на низините економски политики да помогне. Едноставно, барем да има малку повеќе пари за граѓаните, да има малку повеќе можности. Успешен градоначалник е онај кој што повеќе ќе извлече од централната власт. Мора така, да и не само од централната власт. Затоа што во изминатиот период некако актуалниот градоначалник се лоцираше, бараше средства само од централната власт, односно од оние фондови национални, кои по дефолт дават одредени капитални инвестиции. Меѓутоа и тоа што нешто се направи, многу можам да речем капка во море, затоа што има многу можности. Има меѓународни донатори, пред се има ИПА фондови, ИПАРДО,
Има меѓународни донатори кои дават средства, ама барат проекти, квалитетни проекти. Да изработиме такви квалитетни проекти. Средства од погранична соработка тука има помеѓу државиве. Ние и со, дори со Грција имаме погранична соработка, влегуваме во тие проекти, со Албанија. Значи, треба добар тим, кој што ќе работи, ќе подготви проекти, ќе аплицира и ќе донесе повеќе пари. Повеќе пари за, е бенефит за секој граѓанин, со тоа се зоват повеќе можности. Само на тој начин да го задржиме оно население што, што го имаме тука во Дебарца. Предходната влада нудеше еден проект, ќе субвенционираме луѓето да се вратат што си заминале назад во Дебарца. Дел од луѓето се враќат, ама меѓутоа за жал се враќат оние што веќе се во повозрасна доба. Ние треба акцентот да оставиме на тие луѓе пред се млади, кои што ни останале во Дебарца, нив да ги помогнеме, нив да ги субвенционираме со одредени проекти и средства, тие да ни останат во Дебарца. Дебарца има можност, јате, која веќе ја отвори цела таа проблематика околу развојот, има многу компаративни вредности за развој на рурален туризам, верски туризам, подобрена тука инфраструктура, привлекување на, и на, на туристи. Само на тој начин ќе можеме да ја вратиме Дебарца. Ние имаме едно Слатинско езеро, кое што наистина представува природна атракција, денеска го немаме Слатинското езеро. Исчезнат водостопанската карта на Македонија. Таму има прекрасни, прекрасни услови за, за развој на туризам, и за риболовен туризам, и за овој рекреативен туризам. Мораме значи, да вратиме животот и на Слатинско езеро. Белчишкото блато, исто така, последно водно становиште кое што е оставено Македонија, да зачуваме неговата автентичност, ама и да го благородиме со одредена туристичка инфраструктура и да привлечеме тука и тука туристи. Да не зборувам за верски објекти кои што датираат од давнина, Решанскиот си Свети манастир, во Слатино ги имаме Свети Јован Бигорски, над Мешешта ги имаме Свети Илија. Значи, имаме места кои што и можат да, да се компаративно преноси и да се искористат за развој на верскиот, верскиот туризм. Така. Дебарца има значи, многу можности, само треба да ги искористим. Повелите. А што да ви кажам јас во таа смисла? Еве ќе ви кажам што се случи вчера. На Фейсбук, еден мој колега, кој што живее во Калифорнија, убаво место, не сум била таму, меѓутоа од она што гледам, читам и така. Убаво место, живее во Санта Роса и напиша еден статус. Вели, јас сум само со пижами, еден пар пижами, жена ми е само со една маичка, едни панталони, имаме еден мобилен телефон и извлековме само еден компјутер. Ужасни огнови го изедоа цел град. Да. Значи, цели квартови, цел град. Зошто сега ова го кажувам? Заради тоа што, која е мојата мисија? Сакам да им помогнам на луѓето да сватат што е приоритет во нивниот живот. Приоритет во нивниот живот е нивното здравје. Не се парите. Ние која зборуваме за избори, знам дека сите се фаќаат, јас ќе донесам онолку пари, јас ќе донесам толку и така натаму, и, ама ти рече дека ќе донесиш, јас себе врбја никога бев, кај луѓето. Тој има пари таму, од таа касата црковна, не дава, ово има, од овој не дава, од ова, од она. Луѓето се расправаат за пари, нешто што е многу несуштинско. Го забораваат своето здравје и забораваат дека тоа материјално што, што ги преокупира во нивниот живот, вака го снемува. Значи, го снемува. Тие мора да направат приоритет на вредности. Тоа значи работа на луѓето, во нивната, со луѓето во нивната животна средина. Јас како доктор не работам во ординација. Јас работам меѓу луѓето. И разговараме. Земјата во Дебарца. Дебарца изгледа како сиромашна општина. Многу така. Вие во Скопје, ве, да кажеме, еден центар, еден карпош, аеродром, било која друга општина, други град, градови, Охрид, еве. Значи, тоа е така побогата општина, урбана. Дебарца е сиромашна општина и така натаму. Дебарца е најбогата општина. Дебарца има најчиста земја, има најчиста вода, има најчист воздух. Водата, земјата и воздухот
се бесплатно, дадени од природата. Луѓето само треба да научат добро да ги користат. Дури не мора да дојде некој од надвор. Какво доаѓање? Тој што ќе дојде од надвор, ќе направи на фабрика тука, ќе загади земјата, ќе собери што ќе собери, ќе си замине. Каде ќе го одгледуваме после ние, ќе одгледуваме нашата собствена храна? Оној кој што луѓето треба да знаат, оној кој што ја произведува својата собствена храна, собствената храна, ја има контролата над својот живот и над своето здравје комплетно. Тој не зависи од ничи пари, не зависи од ништо. Оној кој што има контролата над водата, тој исто така има контролата над своето здравје. Ако ние не направиме проекти за заштита на водата, земјата, шумите, ние практично сме си го дали здравјето кај некого в джеп. И тој нас после ќе ни продава таблети, ќе ни вика работете поише за поиќе да ви платам за да можете да купите поиќе лекови, а ние тоа сме си го имале пред нос и сме го изгубиле. Сакам да кажам дека на Деварца и требаат проекти од стручни лица со напредни сваќања и освестеност за да направат такви проекти кои што ќе придонесат за создавање на самоодрживи стопанства, значи, кои што нема да бидат толку зависни ниту од парите на централната власт. Дури тие можат да помогнат на централната власт. Значи, една Деварца може да и помогне на централната власт, ако направи и реализира проекти кои што ќе ги искористат природните ресурси со истовремено нивна заштита. Еве, гледам сега, неколку години наназад интензивно се сече шума во Деварца. И јас мислам дека црквата е една од експлоататори на шумите, тие се поседници и во нивни од шумското земјиште беше им се врати со денационализација. Да, тие се ја поседуваат, да. Јас не знам сега, не можам да навлезам во таа ова бидејќи не ги знам законските процедури на одобрување на сечена шума, не ги знам точно. Ќе видам како е тоа. Така да на локалната власт, доколку не е кај мене било кој да е, јас ќе предложам некоја процедура која што ќе оди во прилог на заштита на шумите. Не може така. Викаат, црковните фондови се наполнија со пари, јас што слушам сега, да не биде дека ширам дезинформација. Така, такви гласини слушам, може би не е така. Одсечам на шумите. И што правите, велам јас сега, која разговарам со луѓево со тие пари? Па се одржуваат црквите, се градат огради, ковани огради и така натаму. На Господ не му треба ни ограда од ковано железо, ниту од камен. На нас, луѓето, ни треба воздух. Воздухот ни го обезбедуваат шумите. Тие се белите дробови не само на Деварца, туку и на Македонија. Сакам само уште една реченица овде да додадам дека кај нас во Република Македонија, за жал, многу се грешките системски. Ево, ќе оставам повторно земјоделието. Нашиот народ, и во Деварци, во Македонија, е трудолюбив народ. Не е проблем тој да произведе. Ево, јас лично од искуство ќе ви кажам, живеам јас на село, и јас се бавам со земјоделие. Имам еден овоштаник, еден хектар, и сум го наследил од моите родители, па сум ја продолжил таа традиција на гледување на јаболка. Не е проблемот ние да произведеме, проблемот е сето тоа што ќе го произведеме да го пласираме. Кај нас има монопол од неколку прекупци, нема организиран откуп, неколку прекупци кои ја монополизираат цената и плаќаат многу ниска цена. Тука треба, значи, со своите политики, она што реков, централната власт да помогне. Само да помогне да ги отвори пазарите. Бидејќи нашиот пазар е толков колков што е. И на тој начин бенефич имаат и државата, бенефич имаат и земјоделците, ќе можат да си ги пласираат своите производи. И уште една работа, која што јас и лично ќе се залагам и ќе барам законски измени. Ние денеска имаме ситуации да се користат минерални суровини од општините, ја од Деварца се користат минерални суровини. Се користи, да речем, и водата и други овие минерални суровини, се користат шумите, се користи земјоделско државно земјиште. Пари повратно во буџетот на општината нема или многу мал процент има од овие од минералните суровини и од земјоделското земјиште.
барем во првична фаза, ако централната власт се уште не е спремна, а зборуваме ние процесна децентрализација, така? Ако не е спремна сето да го стапи, да им ги даде шумите на општините, да му даде земјоделското државно земјиште на општината, минералните соровини, тие се од тука. Тука парите треба да останат. Барем почетно да го згореми процентот на средства кои што би доаѓале, односно кои што доаѓаат од концесиите што ги зема државата за минерални суровини или било што кои се експлоатираат во нашата општина или во било која општина друга во Македонија. Посебно овој проблем е поизразен во руралните општини. Така, кажавте дека живеете токму таму и токму поради тоа ги знаете дел од проблемите нели на местното население кое што е во Дебарца. И сега верувам дека барем досега така се кампањите нели се оди се разговара со жителите кои што проблеми има за да може да се состави таа програма за да се решаваат проблемите еден по еден. Кои се најголемите проблеми да речеме на местното население во моментов? На што најмногу се жалат? Што ви кажале досега од средбите кои што сте ги имали или што сакаат најприоритетно да се направи да го направи ниот градоначалник? Јас ќе кажам после Јадранка. Јас посетив многу домаќинства, многу села и речиси сите домаќинства ги посетив. Се сретна со многу луѓе, секој е со своја приказна, секој е со своја мака. Сите си имаме маките. И може ми ќе ви звучи банално, меѓутоа тоа добро нека го знаат и нека го слушне и пак ќе речам жалам што тука не е актуалниот градоначалник, која ги прашував дали сте задоволни од досегашната локална власт, што забележувате, каков градоначалник сакате. И првично секако ќе очекував да ми рече, па ние некој е невработен, повеќе пари сакаме, вода немаме, канализација немаме, сијарицата не ни цвети. Тоа се надлежностите и на локалната самоуправа. Така, за препастувачки беше што 99% од граѓаните кои што на некој начин јас на тој начин ги анкетирав, ми рекоа најголемата забелешка е што општината не беше затворена и заробена и што немаме пристап кај градоначалникот, не можеме ниту на телефон да го добиеме, ниту да влеземе во неговиот кабинет. И единствено што бараме контакт со градоначалникот да биде достапен во секој момент, да биде на располагање на граѓаните, ако ништо друго, ако не може да ги реши проблемите, барем да не сослуша. Пак ќе речам банално звучи, меѓутоа тоа беше најголемата забелешка. Нормално, другите проблеми се... Од останатите, нели, инфраструктурата, сметате ли дека треба уште, каде треба да се... Уште многу треба. Реков дека треба водоводите да ги доправиме, онаму каде што нема доволно количини да ги... Проблем со водата за пиење се уште има. Се уште има изградено водоснабдителни системи, меѓутоа некад има и промашени работи, значи се решавале проблемите на нестудиозен начин, треба да... Јас сум правник. Јас утре ќе мора да повикам експерти, да повикам хидроинженери од соодветната фела, тие да ги кажат, да го кажат начинот како да ги решаваме проблемите, пример во водоснабдувањето, одведувањето на отпадните води, до изградбата на патната инфраструктура. Ние зборуваме за регионален развој, дел сме од Југозападен плански регион, а наши села не се поврзани патно за 1 километар со една соседна општина друга, например. Каков регионален развој ние ќе имаме кога не можеме прво да комуницираме? Значи, проблеми има и во делот на инфраструктурата и треба посветено, меѓутоа, пред се студиозно да им пристапиме и да ги решава. А не само со импровизација и со некои палијативни решенија. Така, доктор Ке. А што да ви кажам? Јас поминав, нели така се води кампања во рурална ова, ние како рурална општина немаме многу простор во националните медиуми, односно многу малку, и сега така нели се со комуникација со луѓе, практично, така се водат кампањите. Бев јас во некој села на Горна Дебарца и сега шо приметив, не сум била во Средна и во Долна Дебарца не сум била, ќе ви кажам зошто не сум била. Значи, она што приметив, таму е многу тешка комуникацијата помеѓу две групи, во главном две групи, се поделени луѓето, заради политичко внимание, значи, ова влијание. Има пола се ВМРО, пола се СДС, но уште изедначени. Да знаете? Е, јас ќе ви кажам, уште изедначени. Ова е еден на своја вина анкета. Пред избори. Да. А независни од каде? Е, сега ќе ви кажам каде независни. Ти влагам, јас здраво,
Прво сум легла кај овие од Вамарош. Ја не знам, ја викам, се пијат луѓето тука и да влезам да направиме муабет. Ништо пијат, оно и гледам таму еден. Како се викаш ти, ми кажува, од кај си, шо си, излезе, род сме. И ајде, муабет овона. Одам кај другите, тие биле СДС таму. Налепени тие постери и така. Таму гледам еден во лактиња бе. А еден од годивје. Тоа сакам да ви кажам дека најспецифична таква ситуација имаме во Да, во и прошлиот пат кажував, да. Но и се викам, зашо вака правите? Ама ова, она, ова, а се зборува. Почна ови одавде дидат, они одавде дидат, ова, она се... Значи, луѓето се многу поделени политички и тогаш ги занемаруваат суштинските проблеми кои што треба заеднички да ги решат. Мора да поработите вие на тоа поле, да ги релаксирате малку луѓето, затоа што тоа се несуштински работи. Значи, за да тие се заинтересираат на вистина да го прифатат тоа, заеднички да комуницираат, заеднички да го реализираат тоа, да не се, а овој сака сега да се намести да зема пари и ова, она. И затоа јас на постерот напишав, немој да гласаш за мене. Значи, не загрозувам јас ничие столче, нема потреба. Ја да ви кажам, право сум многу појака која сум надвор, која не сум надвор од системот. Значи, тогаш и подобро функционирам. Така да, нема, луѓето мора да почнат да создадат една комуникација, да ја вратат комуникацијата и да видат што е вистински важно за нивната општина, за нивниот начин на живот во местната заедница и така. Значи, една непосредна комуникација. Сето тоа друго што ги преокупира политика многу е нападно сето тоа, сеа и медиумски и така натаму, и затоа ја знам од каде сето тоа потекнува, но еве нека сватат каде е сега СКУ, каде е КПУ, оп, ги нема. Е, еден ден, да ви кажам право, и овие ќе ги снема. Ќе извршат својата функција, или ќе се трансформират, или ќе ги снема. Ама што останува? Останува животот на луѓето со животот и заедничкото решавање на проблемите. И сега, кога завршив со овие 2-3 села горе, кај што успеав да отидам, велам на еден мој пријател, ај сега таму Белчишта Лешани, добро, вика, ќе требаше да отидам за 3 дена, и ми се јави, вика, немој да идеш. Викам, зашо? Не идат. Зошто бе? Едните се ВМРО, другите се СДС. Ама ако нека дојдат, и викам тие, па нека си гласаат за ВМРО и за СДС, нема врска. Не ќе ни да слушнат. И сега програмава што ја нудам, а јас ја иштам, па и сега колку толку нешто да се подели, не верувам дека ќе ја прочитаат, ама тој што ќе биде избран за градоначалник, ќе ја прочита, ми се чини. Ќе ја прочита, а колку ќе ја... Еве, сега ќе ви кажам. Јас, кога ги согледав сите тие работи кои што би можело Дебарца да ја направат на вистина убава, да, самодржива општина, што ќе шири позитивност и така, му пишав на Заев, на вашиот лидер. И тој ми одговори, вика, ќе разгледаме, па ќе видиме и така натаму. Дали тој одговори, дали некој друг, ја не знам. Ме одговори. Другиот лидер, Груевски, не можев да дојдам до контакт. Да понудам, значи како програма да понудам. Ама немаше отвореност, значи партиите мора да се отворат и за надворешни луѓе и идеи, значи не за луѓе, за идеи, кои што се пласираат од луѓе кои што поинаку размислуваат, но сепак пласираат идеја која што е добра и за нив е добра, и за партијата е добра, но најдобра е за целата наша заедница, затоа што партијата има потреба од партиците, а партиците немаат потреба од партијата. Луѓето треба да сватат дека кои ќе се ослободат, кои ќе се ослободат од партиските норми и дисциплини и така натаму, тие ќе видат колкава интелигенција има во нив, со каков капацитет располагаат. Јас излегов од здравствениот систем. Знаете ли зошто излегов? Јас напуштив, ја немам плата како доктор. Значи не ме плаќа мене здравствениот систем. Излегов за да можам да работам според своите собствени убедувања и според својата собствена свест и интелигенција. Кога си внатре во една организација, во еден систем, ти мора да ги почитуваш тие правила. Тука свеста мора да ја потиснеш, самата се потиснува. А вака почнува да цвета, почнува идеи, вакви, такви, и почнуваш да шириш една енергија која што те исполнува. Колку повеќе ја шириш, толку повеќе те исполнува. И затоа, значи, целата таа работа која што ја кочи таа вкупна интелигенција, нашата севкупна интелигенција, севкупна свест, мора да се тргне на страна. Убаво е, ете, да се практицира и
партиска активност во овој период, зашто да не? Ето, ќе се практицира, меѓутоа, таа активност не смее да ја потисне интелигенцијата на луѓето. Јас и минатиот пат кажав, не можете вие како кандидати за градоначалници да ја мислите лошо на Деварца, вие живеете таму, таму сте се родиле, таму комуницирате, има добри идеи, има добрина која што сакате да ја споделите, да ја имплементирате таму, ама тоа мора да го пуштите, она да експлодира од вас. Да биде прифатено на го, а не и луѓето да се делат и да се кочат меѓу себе. Ете таа комуникација меѓу луѓето е многу важна. Прво тоа мораме да го постигнеме. Сакам уште да се надоврзам на една работа. Точно е нормално е дека и ние и како кандидати натрепартиски и денеска како кандидати за градоначалници мораме да понудиме одредена програма, одредена наша визија, план како ја гледаме општина Деварца да се развива. И јас сум подготвил таква една програма. Меѓутоа, програмата не е најбитната, ова што јас ја нудам. Ова не е Библија која не се менува. Ова ние ќе ја ставиме на тест пред граѓаните, не само на изборите. Утре, ако бидам јас градоначалник повторно, со мојата почетна визија, ќе ги седнам граѓаните, ќе ја вратам вистинската улога на местните заедници. Ние денес имаме нефункционални местни заедници. Мораме да ги вратиме со онај правен субјективитет што ги има, бидејќи местната заедница како облик на местна самоуправа е основната клетка на каде што која треба да ги обедини граѓаните од секое село и да си ги решава секојдневните проблеми. Ќе ги седниме граѓаните, ќе разговараме за проблемите. Јас можеби сум напишал овде дека во ете да речам во години е приоритетен проект е некое каналче, тие ќе ми речат, не е градоначалниче, тоа не е ни е приоритетен проект, приоритетен ни е овај. И ќе го измениме, ќе мораме да го инкорпорираме. И не само граѓаните, значи граѓаните активно треба, значи, да се избориме за активна граѓанска партиципација во процесот на донесување на на локалните одлуки. Меѓутоа, тука е и стручната јавност. Ќе прашаме и нејзе. Овај проект можеме да го реализираме и на крајот ето тоа ќе го согласуваме во зависност од можностите, во зависност од средствата. Значи да направиме еден граѓански буџет, не буџет кој што јас сутра кабинетски ќе седнам и ќе си го составам онака како што мене ми одговара. Мораме тука да ги вклучиме значи граѓаните, стручната јавност, а ево јас пред Јадранка земам збор не само што ќе ја прочитам нејзината програма, затоа што јас ги читам сите програми не само во денес на моите политички опоненти, него воопшто и преку 20 години сум инволвиран во политички процеси, изборни процеси и така натаму. Сигурно ќе ја прочитам најмалку што ќе видам дека ќе ја прочитам и дека многу добри идеи ќе прифатам да ги заеднички имплементираме и ќе ја поканувам и моите тимови понатаму, нормално кога јас бидам градоначалникот, да ги разгледаме тие идеи и се она што е добро и за кој ќе изнајдеме средства да го... И да се прошири да, со други луѓе кои што имаат вакви идеи. Значи да се вклучат други. Целокупната стручна јавност која што можеме да ја ставиме на располагање за доброто на граѓаните. Отвореност. Значи една отвореност. Една отвореност, бидејќи не сум јас да и мудриот овде, и паметниот ова што сум го напишал. На крајот граѓаните сами во соодветното место на живење се ги знаат најдобро нивните приоритетни проблеми. Така. Сега зборуваме за градоначалник, кој што знаеме дека има ингеренција онолку колку што има. Значи, не може да има секаде. Так. Ете, во здравството скоро и да нема. Во образованието има одредени ингеренции, но не во целост. Кога сме веќе кај образованието, има едно основно училиште ли во Деварца? Едно основно училиште со неколку подрачни, да речам, тие подрачни училишта. Едно централно со подрачни училишта и подрачни паралелки, овие што се до петто, до четврто, петто и до деветто. Така, имате ли тука некои идеи, планови во образованието, што може и што треба да се направи? Во оној дел, колку што може тука, да имате ингеренција? Тука јас најмалку би се задржал, ете, сега, да не зборувам сега нешто што, како некои флоскули, дека ќе унапредам инфраструктурата, подобри услови, тоа се подразбира, тоа по дефолт се подразбира дека треба за секое дете да создадиме услови. Да се подобрат услови, така. Услови кои што се стандардни за едно квалитетно образование. Меѓутоа, јас сакам да внесам неколку новини. Една од тие новини сакам да обезбедам бесплатна ужинка за секое дете од прво до девето доделение. Слушам деновиме од страна на мојот опонент под смевање, па како ќе успе тој, од каде ќе најде средства? Ќе најдам средства.
Има средства. Јас добро го познавам буџетот на општината. 21 година работам во општината и знам од каде ќе најдам средства. Само да ги стопираме непродуктивните трошења за репрезентација, за службени патувања, за весници и списанија, само тие средства за службеното возило, за службените телефони, ете средства за бесплатна ужинка за секое дете. Помош тука исто така за деца кои што доаѓаат од семејства со социјален ризик, субвенциониран превоз за наши деца кои што ученици доаѓаат во градот окрид на она дополнителна настава, информатика, математика и така натаму, студентски стипендии, ученички стипендии, тоа се само еден мал дел. Да се знаат и талентирани деца. Да талентирани, меѓутоа и за оние што се од социјален ризик, првенецна генерација можеме да прогласуваме. И други идеи има, мислам, кои што ќе дојдат пред се и од самата фела од наставниците и така натаму. Докторки, имате ли вие планови во вашата програма? Може би нешто да се промени во образованието според ингеренциите кои што би ги имале доколку сте градоначалник? Еве, сега во моментот ми дојде една идеја. Ќе морам да ја запишам, да не заборам после. Зашто не би направиле ние летни кампови? Каде што ќе може да дојдат деца и од урбаните средини? Каде што со нашите деца, да не речам рурални деца, ама многу паметни, интелигентни деца, ќе може да научат, да ја учат природата. Така? Значи, ние можеме да направиме еден концепт за, како да кажам, развојно образование, каде што ќе ја потикнеме креативноста, интелигенцијата на децата, ама тука ќе мора да просветните работници ќе мора да ја поминат и собствената бариера на стереотипно однесување. Значи, и со нив треба да се работи. И тоа може да оди преку одредени проекти, кои што не само во летен период, туку и во зимскиот, знаете, имате во Европа, например, имате посебно Финска, Шведска и така, значи, деца каде што одгледуваат градина имаат, одгледуваат органска храна, се учат како тоа се одгледува, па се дружат со животните, па однесување со животните, однесување со билките, ги изучуваат, па креираат, самите креираат нешто, креираат начин на одгледување, креираат начин на складирање, начин на преработка. Значи, практично развиток на потикнување на креативноста и потикнување и будење на интелигенцијата на децата. Е, сега, која друга општина може тоа да понуди, освен Деварци, некои други рурални општини? Значи, треба самата средина ни налага и ни кажува што можеме да правиме. Исто така, минатата дебата, спомнав, треба и на централната власт да ѝ се предложи, не само за Деварца, туку и за другите рурални општини, каде што имаме оддалечени села, едно или две деца, можеме да направиме пракса на интернетско образование, за да не се малтретира детето, ако веќе немаат превоз или е отежнато одење на професор, на наставник таму. Значи, можеме да имплементираме нешто такво со помош, нормално, на средство од меѓународната заедница. Но, сепак, тоа ќе треба тука учество и одлука на централно ниво за остварување на такво нешто. Инако, што се однесува до здравството. Здравството е ретардирано, здравствениот систем е ретардиран, морам вака отворено да кажам, поготово кога се работи за примарното здравство. Затоа што со концесионерството и плаќање по капитација се уништи примарната здравствена заштита во Македонија. Сега, секој доктор кој што е во примарното здравство, тука се педијатри, обшти лекари, гинеколози, стоматолози, и уште една, сега не можам да се сетам во моментот, одавна сум излезена од здравствениот систем, меѓутоа, плаќањето по капитација не ги мотивира докторите да направат една лична стратегија за спречување, превенција, и значи спречување на хроницитети кај населението кое што гравитира во нивната здравствена установа. Значи, тие се преокупирани со собирање капитации за да може да ги обскрбат своите потреби, значи да ги платат трошоците околу одржување на ординацијата и да извлечат една плата, што представува една сфера на интерес на докторот, која што е јако ретардирана, да кажам.
Јас како доктор не можам да го прифатам тоа. И мене не може никој да ми забрани да јас организирам здравствена заштита и на најоддалеченото село. Не можам сега во моментот одма да ви кажам тоа ќе го направам вака, но може да се изработи добар проект каде што ние како општина ќе обезбедиме здравствена заштита и на еден жител, ако е еден жител, да кажеме, Турија колку жители има? Има 3-4 кои што и 10 нека бидат. Кои постојано да речеме останува тука, па возима и еден двајца ако останува. Така. Значи може да се направи организирана, општината може тоа да го направи. Има ингеренции доколку здравствените работници се согласат на таква соработка со општината. Ама може законски и незаконски. Јас сум здравствен работник, јас сум лекар. Моја обврска е да лекувам луѓе. Мене не може да ми каже здравството ти не можеш оној да го лекуваш. Не може тоа да ми каже. Јас сум доктор, јас имам положено Хипократова заклетва и тоа е моја обврска, моја професија и моја животна предоба. И моје мото за во мојот и мој животен стил. Така да, сето тоа зависи од креативноста на локалната самоуправа, отвореноста на локалната самоуправа, а средства може да се најдат. Може да се најдат за остварување на на проекти кои што се од витално значење за населението во општината. Некогаш не се потребни можеби средства, само треба една добра идеја и да се реализира. Ева, јас ќе ви земам еден конкретен пример. Општината нема изворни директни надлежности во сфера, во здравствената заштита или во сферата на социјалата, тоа се пред се изворни надлежности на Министерството за здравство и Министерството за труд и социјална политика. Меѓутоа, еве не дозволиво е, например, во Дебарца, каде што, да речам, пред се во она географска територија Дебарца, не административната цела, што ја земаме, претежно живее постаро население, кое што многу потешко може да дојде до она и примарна здравствена заштита. Меѓутоа и да дојде во тие рурални амбуланти кои што се неколку тука отворени, нема рурална аптека. Треба да доаѓа сега до градот да се снабди со лекарство. Тука може, значи, општината да помогне, да иницира до ресорното министерство да се отвори на таква рурална аптека во која граѓанинот пациентот ќе може барем да се снабди со основните оние лекарства. Или друг пример во сферата на социјалата. Општината, имам ете една од моите идеи, која што понатаму би ја доработувал со стручни лица, овде би ја набрал само како идеја, да формира социјални тимови во кои ќе влезе здравствен работник, ќе влезе социјален работник, ќе влезе дел од општинската администрација и која што во одредени периоди ќе посетува оние домаќинства, посебно старечки домаќинства, кои што и претежно луѓе кои што се сами останати во повозрастна доба, не можат да појдат ни до продавница основните продукти да си ги купат. А да не зборуваме за здравствена заштита. Да ги посетат тие, да ги забереш на нивните проблеми, да им се помогне на тие луѓе. Значи, за тоа не треба многу пари. Да не речам, може би, не треба воопшто пари, него треба само идеја која што и желба да се тоа реализира. Идејата најмногу пари чини ми. Тоа е општо правило. Добро, ве прашав, и веќе ви прашам уште еднаш пред крајот на емисијата, каде ја гледате Општина Дебарца во следниве 4 години? Има ли можности за реализација на плановите? Верувам дека има, штом сте ги напишале, значи имате идеја како да се набава тие пари, како Дебарца, да се реализират? Јас кажав, има мојата кампања, заслужува подобро од ова што е сега. Гледам барем една поинаква, една подобра, една понадежна Дебарца. Прво Дебарца во која секој граѓанин ќе биде важен, е важен и ќе биде важен. Дебарца во која барем ќе почнеме, ќе останеме тука да живееме и да живееме. Да живееме и да создаваме. Докторке. Дебарца, каде можеш да ја видиш, освен во некоја револуција? Овој пат нека биде тоа еко-револуција, затоа што тоа е во менталитетот на луѓето. Тие секогаш се први во... Тие се авангарда. Тие се авангарда. Јас велам, тие се македонските козаци. Кај нив нема дилема кога треба нешто да се направи и така. Прогресивни се. Прогресивни се, им треба добра организација. Кога имаат добра организација, за нив не постои неостварлива цел. И јас мислам дека Дебарца може да биде една од ружалните општини на Македонија и на Балканот, повеќе, мислам, пошироко, која што ќе повлече еден поинаков начин на управување и поинаков начин на организирање на животот во неа.
Пред се, Демарце ја гледам како заедница на здрави и слободни луѓе. Така. Денеска имавме можност да чуеме размислувања, ставови, дел од програмата на двајца од тројцата кандидати за градоначалници за Општина Дебарца за локалните избори 2017 година, кои што ќе се одржат во недела на 15 октомври. А недела веќе секој ни биде јасно кој ќе биде градоначалник. Јас искрено се надевам дека кој да биде избран, соработката со регионалната одва телевизија ќе продолжи. Нас ќе ни биде огромна чест и задоволство да информираме за она што се работи нели во општина Дебарца. Јас уште еднаш ќе напоменам дека господинот Игор Трајковски беше уредно поканат од регионалната одва телевизија да присуствува на ова представување, на оваа дебата. Не добивме одговор зашто господин Трајковски, кој што е кандидат за градоначалник од ВМРО ДПМН за општина Дебарце и кој што ќе се бори за втор мандат, не присуствува денеска во оваа емисија и во регионалната одва телевизија. Почитувани мои гости, ви благодарам на вистина што се одзвавте на поканата, што гостувавте кај нас, споделивме дел од вашите ставови, размислувања, дел од вашата програма, слушнавме каде ја гледате општина Дебарца, искрено се надевам дека ќе ги реализирате плановите. Она што посебно барем мене ми привлече внимание е тоа дека одлично се надополнувате, барем вие двајца, значи имаме еден доктор, еден правник кој што ги надополнуваат своите идеи. Да, беше Игор тука и со него ќе се надополнефме. Верувам. А сега е вака ќе ви кажам, овие постериве што ги лепам ми ги кинете. Еве, ја, стварно, нема смисла, јас сум една... И женско сум башка, па имајте малку респект, мислам. Ми ги кинат? Ми ги кинат? Јас гарантирам дека моја активизија... Ми ги кажеме дека се подели. Дека не го прават и она што подпишав за една фер и демократска кампања, барем со вас, Јадранка, го споделуваме. Јас благодарам и до два телевизија, кои што ете ни даде можност да се представиме пред граѓаните, да си ги презентираме нашите програми, а после изборите повторно стоиме на располагање за било која идеја и за соработка и со одва телевизија, и со сите, и со моите противкандидати, а најмногу со граѓаните на Дебарце. Без разлика кој да биде градоначалник, значи не само со градоначалникот и со останатите, ние нели ќе останеме да соработуваме. На вистина ви благодарам од срце што гостувавте по одва телевизија. Почитувани, ви благодарам на вистина што не следевте. Ова беше дебатата која што подготвивме за кандидатите за градоначалници за општина Дебарца, а ви поканувам понатака да останете на ОДВА телевизија. Пријатно.